е најладниот месец во Дојран, јануари, се чувствува медитеранската клима. Во периодот со најголема облачност, облаците се огледуваа во езерото на сончевиот ден. Топлото време го искористија рибарите. И запоседнаа брегот кај чињата и рибарските коливи. Со еден од повозрасните рибари во Дојран одвеславме со кајче во езерото. Вели дека рибари рече си 50 години и го познава езерото како негово чедо. Нашите стари вика, трската е мајка за рибите. Мајка. Значи, она има скривалиште тука. Преко зимата. Може да наброиме кои видови? Еве, сега, например, да почнем од најмалата, да почнем од белвица. Костраш, пиркиниш, овикаме не, црвено перка, линиш, сом и крап. Ние знаеме школките што се долу, тоа обично го има во Стари Дојран, од многу топлота ќе се отворат и ни ги јаат рибите. Школките се препознатливи за морските води, од каде школки? Има и тука и во Дојран, има ја големи школки, толкови. Во средината на минатиот век, од сите континентални води во Европа, Дојранското езеро имало највисока продукција на риби на површина од 1 хектар. Дојранската плашица или белвица ја има само тука, а сунгери, полжави, школки, ракови се само некои од ендемитите кои се среќаваат исклучиво во ова езеро. Поволните климатски услови придонеле да се развие интересна вегетација. Трската образува појас околу езерото, а во поплитките делови се формираат огромни подводни ливади. Од 2010 година, Дојранското езеро е прифатено и како значајно подрачје за птици кои тука презимуваат, иако некои видови на пеликани, чапји и лебеди повеќе не гнездат во езерото. Примероци од богатиот и единствен биодиверзитет на Дојранското езеро требало да се собираат, евидентираат и изложуваат во езерскиот музеј, но тој не работи постојано и се отклучува по потреба. Езерскиот музеј во Дојран е еден од трите природно-научни музеи во Македонија, покрај Скопскиот и Струшкиот. Меѓутоа, нема стручен кадар кој ќе се грижи за музејската поставка. А и колекцијата од растителниот и животинскиот свет од Дојранското езеро е скромна. Само по неколку примероци ги представуваат неговите природни специфики. Градоначалникот на Дојран вели дека општината би го одржувала музејот. Меѓутоа, систематизацијата не овозможува да се предвидат работни места за стручни кадри. Инаку самиот музеј е опремен со секој вид на, мислам, со сите видови на флора и фауна кои што постојат во самото езеро и е навистина еден убав музеј кој што може да служи за посета, посебно на најмалите категории на училиштата, да се стави во туристичката понуда на Дојран, на сите хотели. Така што мислам дека од интерес на општината е да се стави што е можно побрзо во функција и да почне да функционира онака како што треба и како што доликува. На 170 км кон запад, Охридското езеро со планините над него изгледаше како зимска разледница. Јатото патки и трските му пркосеа на снегот што провејуваше и на студениот ветер. Тука, во Струга, во 1924 година, рускиот доктор Никола Незлобински дошол да помага против маларијата, но бил љубител на природата и почнал да собира инсекти, птици и други животни. 4 години подоцна, во 1928 година, тој ја изложил првата музејска поставка во Македонија, со што ги поставил темелите на природно-научниот музеј во Струга. Во негова чест, музејот го носи неговото име. Музејската збирка е значајна по тоа што располага со околу 8000 примероци кои потекнуваат од Струга и околината, Охридското езеро, Блатото, Полето и околните планини. Некои од нив ги има во мал број во природата и стануваат загрозен вид, а другите се веќе исчезнати од Охридското езеро. Имаме еден доста интересен музејски експонат во нашиот музеј. Тоа е ова пастрмка која што е уловена во реката Дрим во далечната 1970 година и која била тешка 16,5 килограми. А покрај тоа, кога сме веќе во делот кај што се сместени рибите, интересно е да го споменеме патот на јагулата. Охридската јагула во минатото одела до Саргаско море да се мрести.
Но сега, за жал, поради изградбата на хидроцентралите Глобочица и Шпиле, тој пат, природен пат на мрестење е прекинат, така да сега Охридското езеро секоја година вештачки се порибува со подмладок од јагула. Уште една главна музејска атракција во нашиот музеј е ова двоглаво теле, кое што е донесено од селото Шум. Таму се родило, значи, двоглаво теле, но бидејќи знаеме ваквите случаи дека не преживуваат долго време, после неколку дена откако самото умрело, го донесол тука и тоа е препарирано и сега е во моментално изложено во нашиот музеј. Струшкиот природно научен музеј е единствен во државата и по тоа што само во него има вработено препаратор. Што работите во моментов? Во моментов работам диво животно лисица, кожа на диво животно лисица, која што се припрема за препарирање, нормално за потоа да се направи тело, која што го правиме од пурпена или текапур, врз основа на реалното тело, значи по модел на реалното тело. Исто така главата ја зачувуваме, ја ставаме во лонец кој што има чиста вода да зоврие. Потоа го отстрануваме секое масно ткиво и мускулно ткиво. Оставаме шуплив череп, кој што подоцна го вклопуваме со телото кое што сме го направиле од текапур или морска пена, за да оформиме едно тело кое што ќе го облечиме со кожата, која што е третирана со хемикалии. Тој вели дека треба итно да се вработат уште препаратори, доколку не сакаме да исчезне дејноста препарирање во природно-научните музеи. Во Струга се потребни најмалку уште два препаратори за да функционира како што треба препараторското одделение. В Скопје најмалку 3 до 4 кога би се примиле во моментов, за да покрие доволно на двете институции во држава кои што се занимаваат со една таква дејност. Иако музеот е единствен презентер на природното наследство на регионот на Охридското езеро, кој е на листата на светското наследство на УНЕСКО, сепак се чини дека објектот не е реновиран откако е изграден пред 90 години. Поставката ја одржуваат само две стручни лица, биологот и препараторот. Гледате дека се работи за многу вредна збирка, уникатна збирка, и жалосно е што се наоѓа во вака стар објект. За жал, минатата година ни пропадна тендерот за кровната конструкција. Беше одобрени беа средства, не успеа да се реализира. Збирката, за жал, во моментов не може да се надополни или да се надради со нешто нови примероци, затоа што местото гледате дека е пополнето максимално. Збиркава, заради тоа што отсутствува стручен кадар, тешко е да се нешто надградува во моментов. Се надеваме дека понатаму со обезбедување на стручен кадар би можеле и првенствено со обезбедување на нова зграда. Може би тоа е поважен проблем, иако музеов од кога сум ја на работа околу, значи, 20 години, бараме преку Министерство, односно преку Обштина, одобрување за нова зграда музејска. Во Природно-научниот музеј во Скопје се подготвува изложба на фосилниот слон, стар 8 милиони години, кој лани беше пронајден во Долни Дисан, Неготинско. Во палеонтолошката поставка во музејот изложени се и фосили од носорози, мајмуни и мачки. Потеклото им е пред милиони години, кога Македонија била голема савана и изобилувала со езера. После геолошките промени, кога копното потонало, сладководните басени од Македонија се излеале во Егејското, тогаш Белото море. Така се изгубиле голем дел од природните води и овие животни изумреле. За тие промени на копното, како доказ ни е и жирафата која што ја пронајдовме 2008 година во село Стамер, Делчевско. Тој вид сиватериум е карактеристичен досега, пронедене, значи, во Африка, пронедене во Азија. И со пронаоѓањето негово во Македонија, дојдовме до заклучок, односно потврдивме дека копното во минатото било споено. И покрај големото научно значење, фосилната жирафа се уште не е изложена во музејот и стои скриена во палеонтолошкото депо. Станува збор за носни коски пронајдени, стапало, односно копито, скочен сглоб, од истиот вид имаме еден прешлен
и имаме карактеристичен рок за тој вид. Важно е да напоминеме дека тука ги чуваме фосилите во соодветни услови, односно законски е предвидена и светлината која што треба да биде тука, и температурата која што треба да се одржува, и нивната вентилација. Македонија е меѓу најбогатите европски земји во однос на биолошката разновидност. Има многу локални ендемити кои исклучиво се развиваат на незината територија, но има и голем број растителни и животински видови кои се сметаат за загрозени. Во Скопскиот природонаучен музеј, посетителите може да видат околу 4000 примероци на животни и растенија, а заедно со материјалите во депоата, музејот содржи преку 320.000 видови. Од другата страна на овие витрини се прикажани повеќе граблеви птици, дел од нив веќе не може да се најдат во Македонија, на пример овој белоопашест орел повеќе не гнезди во Македонија, горе е прикажан орел од рибар кој што исто така не гнезди во Македонија, малите орли кликачи лево и десно од него бројат можеби помалку од десетина парови вкупно, во другата диорама со маршајаците покрај веќе брадестиот маршајадец за кој што веќе зборувавме, прикажан е уште еден исчезнат вид маршајадец, овде е црниот маршајадец. Двата вида, и брадестиот и црниот маршајадец, последните единки може да, до 2005 година да се сретнат во Македонија. Од таа страна прикажана е една утка, уралска утка или долгоопашеста утка. Денес само за еден пар знаеме нејзин во Македонија. Македонските музеи страдаат од недостаток на ресурси. Немаат доволно пари за одржување на големите збирки и бројот на обучени професионалци се намалува. Цели области од експертиза се изложени на исчезнување, бидејќи не се вработуваат млади професионалци за работните места на оние кои се пензионираат, иако на Институтот за биологија годишно во просек дипломираат околу 40 студенти. За одржување на музеите е надлежно Министерството за култура, кое лани издвоило 8.000 евра за Скопскиот и Струшкиот музеј. Во 2018 со националната програма на Министерството на култура беа издвоени 50.000 денари за програмата и за инвестиционите истражувања на Националната установа Природонаучен музеј. Освен тоа, во Националната установа Никола Незоблински во Струга имаше со програмата за 2018 беа издвоени 450.000 денари за истражување на природонауката. Природните збирки имаат витална улога во нашето разбирање за биолошката разновидност, еволуцијата и генетиката. Ако нашите предходници не ги собирале, многу видови ќе биле непознати за нас, изгубени во забрзаната деградација на животната средина. Таква функција има и ботаничката градина на Институтот за биологија во Скопје. Таа се простира на 11 хектари. Во стакленикот, кој постои 70 години, се наоѓаат растенија, домашни и донесени од страна, стари и по неколку децении. Објектот е реновиран неодамна за да се заштитат ендемичните растенија кои се загрозени од надворешната средина. За жал, објективно морам да кажам дека последниве 10 години воопшто никакви средства не се оделени за национални проекти. Среќа имаме што може би еве Европска Унија е свесна дека ние тежнееме да бидеме членка во тоа друштво и оделуваат средства. Благодарение на тие средства, меѓутоа не пак преку институциите како што е факултетот за кој што работам, туку преку некои невладени организации успеваме ние да работиме на различни проекти. И додека во Македонија природните научници се принудени да ги развиваат музејските збирки со минорни ресурси, современите музеи отишле многу подалеку и развиваат нови 3D виртуелни начини за презентирање на нивните истражувања и за привлекување на публика. And here is Homo erectus, who lived about 1.5 million years ago and looks much more like us.